Кај да си, за Бадник дома да си. Божиќните празници се пред нас и истите служат за семејно сплотување, празнување и дружење. Меѓутоа, дали истите ќе донесат изголемување на цените на намирниците? Какви се цените на пазарот, дознаваме во следната анкета. Госпоѓо, има ли покачување на цените пред Божиќните празници? Има. Не, пазарот па е најефтин во однос на тоа колку се мачат луѓето. Најефтин е пазарот. Во маркетите не е толку свежо. Така. Тоа значи дека има намалување во однос на претходниве месеци? Намалување можда нема, ама не е толку скапо. Бананите, на пример, 90 се, кивите 70 прва класа. Во однос на ситуацијата и на скапотијата, малку гледам луѓе на пазарот. Многу помалку од минатата година. Нема више ефтино. Има, како нема. На што најмногу, што пазаревте денес? Па, ете, има, мора си, сеа ќе пазариме патлиџани и така. За Коледа. Има ли покачување на цените пред Божиќ? Па, тука е некаде исти се. Нема некое драстично покачување. Тоа што значи дека е намалено во однос на претходните месеци? А, намалено не. Намалено не, меѓутоа, тука се цените. Тука се оревите се 130, 120, 100, костени имаш и за 70 сега, и 120, и 130. Има разни цени. Па и ланска година беа тука цени. Да, обично пред празници така, меѓутоа некое драстично нема. Прашајте некој друг. Не знам за коме како. За вас конкретно што приметивте? Има покачување или намалување? Какви се низ пазарот цените? Појма немам да ви кажам. Не знам. Не сте приметиле никаква разлика? Не. Ја дома седам повеќе и не гледам ништо. Не пазаруват? Не, децата пазаруваат. Никад немало, не ќе ни да има. Има. Има и тоа без коментар да остане човек. Значи, од година во година пред празници сѐ повисоки цени. Да. Има. Така да, тешко на оној што не може да преживее. Па јас не пазарувам редовно, тоа сопругот го прави, така да мислам дека има, според неговото кажување. Повисоки се цениве во однос на претходниве години? Па или тука некаде се отприлика, овај, стагнираат, али намалување мислам дека нема многу. Така чувствувам. Нема, истите цени се, нема, дури и поевтини од лани има година. А цениве све се покачени, а коштанот ова стои, мислам, и подоле од што беше ценава. По која цена? Да, па значи 70 денара, 70 денара не се продал, ја не памтам последните 10 години. Годинава нешто најевтино од годинава не верувам да бил некоја година. Од година во година граѓаниве се зголемува бројот како пазаруваат пред новогодишни божиќни празници или се намалува? Оваа година како е? Се исто, ја не гледам разлика нешто, истите луѓе, исто се троши робата. Значи сте задоволни? Задоволни, нормално. Една живеачка, не е дека ќе направиме пари или ова, оно. Една живеачка се живее. Да. Дека сега за празник, иначе после празник нема жив човек да има, зашто се ќе се потрошат париве. Сега за празник сите се трошат париве. Пред божиќниве празници ќе има зголемување или намалување на цените? Какви се? Не, пред Божиќ ќе има намалување на цените, бидејќи секој треба да слави празникот и треба да бидеме коректни за сите граѓани, ме разбира. И тоа е тоа, значи ние треба да ги намалиме цените за празници, а не да ги покачиме, зашто за еден ден никој не станува богат. Треба да бидеме малце похумани, ме разбира, за да слават сите граѓани што може да го слави, да има можност да го слави тоа празник. Ова е само обичај, еден адет да го помине. Кога ќе поминат коледарите, да има за децата да дадат, да има секој да дава, ме разбираш. И да помине празникот како што треба, како се најубаво. Сте задоволни ли од муштериите? Ги има ли или од година во година се намалуваат? Муштериите малце се намалени, бидејќи сега и више и ова инфлацијата што се качува, сите цените се на воздух, чекаат, зимаат само помалку, како за празникот само да го поминат и така. Значи, намалено е. Значи, и маркетите го прават своето, крај на крај тоа е. Какви се цените пред божиќниве празници? Па нормално. Најнормално. Нема намалување, нема покачување во однос на претходниве години? Нема, еве, комшијата прода коштани, апсолутно има за сите. Има 70, има стотка, лани беа 200, 300 денара. Опростете малку, сонце ми пречи, не. Да, друго прашање. А муштерииве, дали ги има? Сте задоволни од овде како се пазарува деновиве пред празник? Па, или? На никому тешко можеш на секој да погодиш. Некои се задоволни, некои не. Вие конкретно, дали сте задоволни? Има ли? Од муштериите, јас сум презадоволен. Јас имам стални муштери, презадоволен сум. Прават што прават, рипаат, кај мене доаѓаат. Што си продаваат овде? Чаеви. Па вие што гледате? Чаеви, да. Од што све има? Па има и мајчина, и кантарион, и планински, и риган, и разни чаеви има.